Општина Виница во изминативе 4 години оствари значајни резултати во севкупното живеење и опстојување. Нејзиниот градоначалник Емил Дончев, за кој вечерва ја бараме вашата повторна доверба, реализираше бројни проекти од областа на комуналната инфраструктура, образованието, културата, уметноста, спортот и животот на село, рече во своето обраќање пред Виничани лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Никола Груевски. Зборувајќи за актуелните состојби во државата, Груевски рече: Сѐ уште низ светот, во сите мултилатерални организации и во многу билатерални контакти, заради умот на Гркот Бранко не нарекуваат бивша Југословенска Република Македонија. Одовде ќе му порачам: Бранко, не го лажи народот пак. И онака не ти веруваат веќе. Сите знаат дека целата работа што ја правеше, што го малтретираше цел народ и наштетуваше на државата, беше само да им учиниш на некои луѓе што те држат. А сега сам си кажуваш што си сакал и што сакаш да се случи. Одовде ти порачувам: никој нема право да го менува името, само народот одлучува за таа работа. Претставувајќи ја својата предизборна програма, кандидатот за градоначалник од Коалицијата за подобра Македонија, Емил Дончев, ја презентираше програмата со која влегува на овие локални избори, барајќи ја довербата на граѓаните на Виница. Многу проекти се во завршна фаза со заокружена финансиска конструкција, кои ќе почнеме да ги реализираме уште оваа година. Веднаш ќе ја споменам атмосферската канализација на улицата Браќа Миладинови и Илинденска, еден од најголемите проблеми со кои се соочува градот. Набавката на две нови возила за смет ќе пристигнат во текот на овој месец. Знаеме што тоа ќе значи за квалитетното собирање на смет во општината. На ова место ќе почне изградба на трговско-деловен центар, со што ќе се заокружи целината на комплекси на овој прекрасен плоштад. Предвидуваме изградба на комплекс Затворен пазар, една од поважните работи според нашите граѓани. Изградба и реконструкција на канализационите системи во Истибања, Градец, Јакимово, Трсиново и Црн Камен. Изградба и реконструкција на водоводните мрежи во Блатец, Липец, Драгобраште, Грлани, Лески и Лаки. Регулација на коритото на Виничка река. Имаме спремен проект и бараме партнер од Република Бугарија за апликација преку меѓугранична соработка. Пред собраните граѓани беа претставени членовите на советничката листа, како и нејзиниот носител Миле Пет.